Тешко, синко, тешко. Ох, леле, леле. И од Штепи изгинаа. Да. Плач, лелеки и тага по улиците во Штип, со скршено срце и свеќа во рака од вчера и штипјани се збогуваат со починатите Филип Стевановски, Филип Ивановски, Александар Ефремов, Александар Коларов и Дамјан Тасески. Плачеа и старите и младите и сите со неверување раскажуваат за настанот, кој Штип го зави во црно. Со солзи во очите граѓаните се прегрнуваа еден со друг, споделувајќи ја тежината на секој еден од нив. Пред камерите на М-Нет телевизија повозрасните велат дека Штип загуби пред се млади, но и многу добри луѓе. Истакнуваа дека прерано ги оставија своите семејства, своите деца, родители, баби, дедовци, роднини и пријатели. Посакаа починатите да почиваат во мир, а на нивните блиски многу издржливост, сила, бидејќи болката е неописна. Нема што го правиме, Муриче. Голема трагедија. Да, тешко на тие родители. Инаку трагедијата се случи во саботата во клуб Пулс во Кочани, а во истата загинаа 59 лица од различна возраст. Градоначалникот на општина Штип Иван Јорданов изразува длабоко сочувство на семејствата на загинатите. Општина Штип денес исто така ќе отвори книга на жалост за починатите од несреќата во Кочани, на која што граѓаните ќе имаат можност да остават пораки за нив. Протест се очекува и утре во Штип. Уште потешка е ситуацијата од вчера и во Кочани, бидејќи поголем дел од загинатите се оттаму. Исто така, градоначалникот Љупчо Папазов денес си даде и оставка.